да излеземе на овие избори, од една страна, за да избереме некој кому му веруваме, ама и од друга страна, за да им покажеме дека народот ги видел соголени, дека видел дека не можат ништо да направат. Оти замислете, единствената реформа што ја направија е реформата на нас, реформата на Македонија, и го сменија името, а сега чекорат кон промена на идентитетот. Никој нема право на таква промена. Никој. Никој не го одбрал името ниту на Асном, ниту предходно. Името било нешто природно, нешто нормално, нешто неизбежно. Ости македонците постоеле како нација и пред да постои државата Македонија. Значи, таа немала избор, можела само да го земе она што ја го дала нацијата. Велат дека нациите треба да одат во историјата, но современата држава е нација држава. И всушност и Европската Унија сега кога се реформира е свесна дека нема демократија без тоа да го побара и да го посака кој граѓанинот на државите членки. Така и ние, собрани околу вас, и вие, собрани околу нас, ќе си го најдеме европското место, ќе ги препознаеме европските стандарди овде, во Македонија, оти не се оди во Брисел на Титаник. Нивната власт е власт на Титаник. Ние, иако велат дека имаме сидро што не влече долу, имаме каде да се вратиме, оти тоа сидро долу е коренот на нашата Македонија. Ако немате корен, не може да има дрва, не може да расцвета македонското дрво. Тие сакаат да го исушат дрвото од кое ние се храниме и земјата на која што стоиме. Но тоа нема да им успее. Кога ќе разлиста дрвото? Кога ќе има предвремени избори? И кога на предвремените избори ќе победат оние кои никогаш и никогаш нема да ја заборават Македонија? Зошто има нешта кои не смеат да се жртвуваат за ниту една цел, па не знам колку и да е таа висока за нив. Јас не им се лутам на европските бирократи и технократи. Се разбира, тие се практични и прагматични. Во името на мирот и безбедноста гледаат да најдат решенија. Ама компромисот може да биде компромис само меѓу рамноправни држави и субјекти. Не, овој компромис не беше рамноправен компромис. Овој компромис не е всушност ни компромис. Тој компромис е пораз. Доказ за тоа е што ние се плашиме, тие се плашат, а ние се срамиме од нивниот страв. Тоа што дури и химната ја заборавија да ја интонираат. Но доаѓа моментот на соочувањето со европската вистина. Тоа не може да се избегне. Да, ни за благодарија дека сме биле кооперативни и сме граделе добрососедски односи. Ама сега ќе речат, ајде да видиме дали ги исполнувате стандардите. Од стандард, стандардни се само скандалите. Стандардна е корупцијата, стандарден е криминалот, вон сериски е непотизмот. Тоа не се европски вредности. Тоа не се наши вредности. Затоа ние на поинаков начин ќе постапуваме од нив. Ке поминат години и ќе се стретнеме повторно на овој плоштад, на улиците во Кавадарци низ Македонија. Ке се погледаме во очи, ке поразговараме дали тогаш кога можевме, направивме се што можеме. Дали тогаш кога можевме, се што ни беше на располагање искористивме. Затоа што нашата визија, нашиот сон за Македонија е велик, нашата мисија е велика, и колку е таа повелика, добри луѓе, толку нашиот пат ќе е потежок и ќе има многу предизвици и искушенија по него. Но ние, вие, сите еден до еден овде, сте храбри и мотивирани луѓе,
И јас сум сигурен дека покрај тоа што сте храбри и мотивирани сте и одлучни, заедно рамо до рамо, грб до грб да си бидеме потпора еден на друг, ќе го изодиме патот, па колку и да има предизвици и искушенија, и ќе победиме заеднички, и ќе си ја вратиме Македонија таму каде што припаѓа. Кој да не демотивира, кој да не деморализира, да ни вели дека ова е невозможна мисија, тоа нека не мотивира дополнително да се исправиме на нозе и да се бориме. Мора да се бориме. Тие што се борат, победуваат. Не победуваат ниту помоќните, ниту побројните. Победуваат храбрите и мотивираните. Ние сме такви, браке и сестри. Ние сме такви. Ве повикувам заедно да се бориме. Еден на друг да си бидеме потпора. Да се обединиме. Да се прегрнеме. Да си помогнеме, да и помогнеме. За да можеме да победиме на 21. април и 5. мај. Тоа е она велика наша идеја. Тоа е нашиот сон за Македонија. Ајде да го сонуваме да стане јаве. Тоа е она што треба, браќа и сестри. Нема да должам. Уште еднаш, сосема на крај. Сакам да ве замолам од срце. Од утре, да ги преплавиме улиците, да ги преплавиме портите и домовите на нашите соседи, на нашите близки, роднини, колеги, да го пренесеме сонот за Македонија, сонот за честита, искрена и принципиелна Македонија. Еден на друг да си бидеме потпора и заеднички да победиме на 21. април. Да сте ми живи и здрави, да ни е жива и здрава Македонија, да ни е живо и здраво ВМРО, да помоне. Ви благодарам од срце и се гледаме наскоро во победничко кавадарство.